Добро утро, дами и господа. Утренско кафе пием по хотел тук в Фалкенштайнер в Белград. Синьок имахме една прекрасна конвенция за Лайконет. Доста много маркетери и нови луги имаше да се запознават с бизнесът. Мигу кой и аз лавойно и се качив на сцена како кариера 3. И сега водиме на кариера 5, кариера 7, кариера 8. Що сакам да ви кажа? Има два вида налоги. Първите се, они мислят, че само с работа ќе го постигнат тоа што сакат во животот. А има и втора категорија налоги, кои што, што и да сакат да постигнат во животот, најпрв ќе ги прашат луѓето кои веќе постигнали успех во било која работа во животот. Што и да сакат и да направите во животот, во која и работа да сте успешни, најправин отидете кај луѓето кои веќе успееле во ова, што вие сакате да го направите, и само нив прашајте ги, и само луѓето што веќе успееле, нив да ги слушате, а не луѓе кои се некомпетентни, кои не успееле да направат нешто во животот, а тие да ви солат памет, така треба или онака треба. Затоа запомнете, кога сакате некоја цел во животот, отидете, прашите и луѓето кои веќе постигнале, и ако ви тие дават совет, само нив слушайте. Воспротивно, ако ги слушате луѓето што не успееле во некоја работа, а ви дадат совет, сигурно дека вие нема да успеете. Поздрав, убав ден и се гледаме во наредно видео.